Втората група од над 100 студенти од Факултетот за туризам и бизнис логистика при Универзитетот Гоце Делчев Штип во саботата 23. мај 2015 година замина на тримесечен престој во Германија. Со ова продолжува да се реализира соработката која Факултетот за туризам и бизнис логистика при Универзитетот Гоце Делчев ја воспостави со Балтик Колеч од Шверин, Германија. Значи, Факултетот за туризам и бизнис логистика Университетот Гоце Делчев продолжува соработката со Балтик Колеч од Шверин, односно со хотелиерите од Германија. Денес заминуваат два автобуза или нешто повеќе од 100 студенти, каде што од таму ќе се вратат првата група 50, а веќе наредната сабота, односно 30, заминуваат уште 50 студенти. Во август заминува третата група или вкупно ова година ќе заминуваат повеќе од 300 студенти во професионална пракса за Германија. Така, кои се работните позиции на студентите? Работните позиции почнуваат од во кујинскиот блок, ресторанскиот дел, рецепција, хотелиерство, барови, значи во сите позиции, бидејќи се работи за врвни хотели од 4 и 5 звезди. Затоа нашите студенти доаѓаат со едно големо искуство од односно на позиција в туризмот. И уште подобро тоа го совршуваат германскиот јазик, текнуваат многу нови пријатели, имаат гости од цела Европа, од цел свет, така едноставно тие нашиот университет, нашиот факултет и нашата република достојно ја презентират нашите студенти. За студентите ова е изворена можност за нови искуства и на дополнување на она што се учи на факултетот. Се надеваме пракса што ќе одме во Германија ќе не биде успешна и со искуство. Таму ќе бидеме 3 месеца, ќе работиме во хотел на островот Риген. Работните позиции ќе не бидат во кујна, ресторант и како хаоскипери, одржувачи на соби, некој ред во хотел. Таму ќе бидеме 3 месеца, тоа е премногу големо искуство. Се надеваме многу ќе научиме, пошто таму е доста развиен и туризмот, и гостителството е многу напредно. Според Александар Василков, студент на насоката гастрономија, исхрана и диететика, иста насока на која е и студентот Ратко Пиповски, времето поминато во Германија ќе биде незаборовно искуство. Мислам дека живењето во Германија 3 или 4 месеца ќе биде едно незаборавно искуство за нас, кое што многу ќе привнесе за нашата пакса, која не е поврзана со туризмо и со смел.